Бизнис форумот во Истанбул на Македонија ја отвара големи можности, изјави премиерот Христијан Мицкоски, обраќајќи се од форумот на кој Македонија присуствува со владина и бизнис делегација. Односно, тоа што го отпочнавме во Унгарија и тоа што го продолживме во Австрија, потоа со хрватската бизнис заедница на билатералната средба во Охрид, го продолжуваме сега овде во Истанбул. Нашата цел е нашата македонска економија и нашите бизниси да се поврзат со бизнисите овде во Истанбул, во Турција. Постои навистина голем интерес кај турските бизнисмени за инвестиции во Македонија, а она кое што ние ќе го правиме овие два дена овдека во Истанбул е да ги презентираме можностите на македонската економија и сите оние можности и поддршка која што ние како влада ја даваме за привлекување на странски директни инвестиции. Така што, еве, веќе првиот дел од овој настан заврши. Очекувам многу успешни состаноци, очекувам силни пораки да бидат испратени и продолжуваме да ве информираме од нашата билатерална посета во Истанбул, Турција.